Почитувани граѓани, развојот на земјоделството и неселективната поддршка за секој земјоделец е одлика на СДСМ. Нашите политики и заложби се препознаени преку бројните активности, исплати, јавни повици и мерки кои имаат само една цел: финансиска поддршка и достоинствен живот за секој земјоделец, без разлика на политичките и верските определби. Во моментот актуелен е јавниот повик за популарната мерка Млад земјоделец, преку која владата предводена од СДСМ за 4 години додели над 500 договори за неповратен грант од 10.000 евра. Чесно, транспарентно и неселективно. Течат роковите и за мерка 7 од ИПАРД програмата, каде на располагање се 13,5 милиони евра за поддршка на земјоделците, занаетчиите, претприемачите и туристичкиот сектор во руралните средини. Продолжуваме со успешната приказна со ИПАРД како лидери на Западен Балкан. Во деновите пред нас продолжува исплатата на субвенциите. Досега се исплатени близу 4 милиарди денари, а со усвоениот ребаланс на располагање се ставени уште 3 милиарди денари за градинарите, сточарите, овоштарите и лозарите. Со заокружување на овие исплати, во 2021 година се очекува да се исплатат над 115 милиони евра за над 66.000 земјоделци. Дополнително, во деновите пред нас ќе започне наполнувањето на картичките за зелена нафта. Инвестираме 3 милиони евра во поевтина нафта за над 50.000 земјоделци. Од денес се објавени и јавните повици за доделување на државно земјоделско земјиште до 3 хектари. Ги отстапуваме државните земјни ресурси на македонските земјоделци. За зголемена економска активност во земјоделството, зголемени обработливи површини и производство на домашни култури. Почитувани, за СДСМ земјоделството е стратешка и приоритетна гранка. Со досега незапаметена активност на институциите, инвестираме во подобро утре преку директни плаќања, грантови и доделување на државно земјоделско земјиште. СДСМ постои за секој земјоделец, работи за секој земјоделец. За СДСМ секој е важен. Нашата почит е изразена кон секој земјоделец. Со СДСМ земјоделецот има фер третман. Со СДСМ земјоделецот е вреден и ценет. Ви благодарам.